Мите, добре дојде. Добре те најдов, пријател. Мите во понатамошниот текст како Диме. За оние што грешат. Мите За Димовски. тие што... Јас сум во оригинал Димитар Димовски, но од самото... Па што се буниш тоа? Не се бунам, јас само приговарам. Сега да те прашам една работа. Повели. После толку жртви, крв, проплакување и така натаму. Неспани ноќи и така натаму. Дали ти се откина нешто од душата кога излезе од Архангел или осети некој олакшање? Видиш, никој не ме прашал тоа. Таа приказна траеше повеќе од 15 години. Повеќе од 15 години. Од првиот албум до последниот албум до 2005-та. Денеска сме 25-та, значи тоа е една дистанца од кога излего од бендот, кога заврши таа приказна, 20 години. Искрено, мислам дека од оваа дистанца кога гледам големо олеснување. Кога заврши една приказна... Зашто те прашувам олеснување, зашто ви? Олеснување, баш Затоа што следното што следеше беше нешто толку различно, толку разиграно, свежо, а истите членови. Да. Значи истите членови Истите. само Да. прават една трансформација своја, едно отварање, не знам како да го наречам, или кој беше ензимот, а може би знаеме кој беше ензимот, во тој нов состав што, ете така, се случи еден проект Темпера, кој што трае се уште и тоа што Темпера го направи, стварно е трајни вредности. И нешто, една свежина која што... Дефиницијата, да. Види, јас сум човек кој сака да биде... Затоа викам олакшање. Да, јас сум човек кој сака да биде продуктивен. Workaholic сум, посветен на работата, тоест на љубовта на музиката, 24/7, како водилја на животот, нели? Многу сум долго во музиката, изузетно. Од најрано детство. Кај колку има се, 24? Сега имам па негде 40 од која се вратив од војска. Од Костов. Како и да е. Најголемиот проблем за она што ми беше олеснување беше дека не бевме продуктивни со Архангел, ако зборим. Кога се оттргнавме од бремето, јас тргнав сам по себе, па после и Гино, па и Джоле, така натаму и со Тања направивме нешто што немаше никакви рамки, граници, беше единствено pure love for music. И што на ум, то на друм, затоа и бевме и продуктивни. Затоа изработивме тоа што го изработивме. Ти си бил милиарда проекти, милиарда бендови. Да. Меѓутоа најлегендарен сепак нема да го потцениме Архангел. Да кажам, гломазен, според мене е Митан. Така. Но интересен и инспиративен Темпера. Така. А си бил во милиарда бендови. Што е интересното за Мите Димовски? Интересното е што Мите Димовски е бубњар, а е автор на многу ствари. Мене тоа ме интересира и не ме интересира, туку сите нас гитаристи ме интересира како е могуќе еден тапанар да биде композитор. Затоа што во историјата на музиката има повеќе тапанари, бубњари, барабанари кои што се феноменални автори, оставиле големи дела за себе. Ме интересира кој е процесот, како еден бубњар размислува и како ја прави песната. Песната е став како ти си автор, јасно ти е тоа, да не објаснеме на луѓето, тоа е вијуга во интелектуалната сфера наша. Тема низ главата. Ја паралелно на мојот инструмент како основен, тапаните, од кој почнав, веќе
35 години се бавам со продукција. Работам како продуцент, аранжер, во последните години покасно и како композитор. Продукцијата е она што ја создава финалната слика во една песна. Како продуцент имам работено на Дај кажи полесно за кој не си работел. Па нема, не се сеќа, не знам. Па добро, значи тере даје. Значи бавејќи се од сите жанрови продуцент. И тоа ми е инспиративно, не сум врзан како автор, продуцент на еден стил на музика. Видите, ја од Архангел отидов прво во направив Митан. Сосем нешто везе нема едно со друго. Има везе со музика, нели? Изусетно успешен проект, комерцијален, има 16 на години од кога го. А како ја работиш песната? Работка со заеднички, со бенд одреден, со заеднички. Не мора да ја поставам темата во умот, да. Види, јас се бавам со музика 45 години. Еден ден музичко школа немам. Но тоа е апсолутно. Еден ден воопшто нит сум музички образован, нит познавам некоја длабока хармонија, како да работите, нит знам да свирам 500 инструмента, но си ја пратам мислата музичка што ми звучи во глава. Затоа што аранжманите кои ги слушам твој, значи апсолутно може некој да каже ова Емин Џијан го аранжирал. Џики е наш, дете. Џики наш. Се држиме од деца, да. Што ми е прашање? Како можеме преку твојов пример сакам да им доближам на младите битмейкери кои што се врзани само за битмейкинг и користење на одредени семплови, како да се осмелат и да се видат себе си и како да отворат и како композитори. Нема страв, нема граници. Так, нема страв, нема граници. Може да ќе соработка, менење идеи, секогаш, разменување идеи. Секогаш, за се што сум работел, дали темпера, Митан, филмска музика, музика за ТВ, продукција на бендови, и од искуството никогаш успехот не може да го вржи за еден човек. Секогаш е тимска работа, секогаш е као продуцент многу важно да ги препознаеш добрите идеи на своите соработници, да ја извлечеш есенцијата и да продуцентското у тебе. Да, да ја извлечеш есенцијата, слушаш и според својата естетика, што ја носиш као човек и култура, во создавањето на делото го бираш она што тебе ти прави возбуда во песна. Јас никогаш не работам песна за публика. Јас работам исклучиво песна или продукција или аранжман за себе. Мене која ќе ме возбуди. Ти си првата публика. Мене која ќе ме возбуди, јас сум среќен и онда според долгогодишното искуство претпоставувам дека ќе има импакт кај другите луѓе, но мислам дека најлошите и работи, продукции и композиции се праени кога артисти, уметници не се слушаат себе си, не го одат по некои уптабани патеки како се мисли дека ќе успее нешто и тога се прави најголемите кикс. Губат плото под нозе. Да. Тога се прави кикс. Тоа бркајќи ја комерцијалата. А комерцијалата се постигнува комерцијално што е? Комуникација со публиката. Што поголема, тоа е покомерцијално. Значи не е комерцијална музика, поп музика. Ако не во минатите години Нирвана или Металика продадоа на 2-30 милиона копии од своите албуми, а тоа е комерцијално. 30 милиона луѓе земале од нив албум. Ама тоа е heavy metal, тоа е underground. Тоа не е комерцијална музика под водниците што е комерцијална поп или нешто. Значи, контакт со публиката. Мене кој ќе ме направи, тоа е единствената возбуда. Јас знам песна која ќе ја работам, а по 1000 пати да ја чујам. И дури живам во нејзе, дури ме возбудува дури ја работам, па ставам делови што таква, па ќе ја преспијам, па ќе оставам да тако, па ако ме возбуди пак после известно време, значи дека е тоа и не се плашам да ја пуштам. На луѓе што покушаваат да се бават со продукција, со снимање, со едно друго, и ме прашуваат стално технички прашања за кои ја стварно врска немам, и секогаш мојот совет е: слушај. Слушај и според твојата естетика направи ги работите. Јас првите години, кога почнав да се бавам со продукција и со миксање,
Рецимо, еве како пример многу смешно. По правило, како се микса бас, бубањ на тапаните, јас тоа го правев не знаејќи, сосем спротивно. И звучеше тоа. И од после, тогаш немаше ни интернет, немаше некој да прашаш едно друго. Ако пример сега многу просто се режи на 400 Hz бас бубања, јас 400 Hz додав. Но ете уште од тогаш е мојот прв аранжман на Макфест, моја гитара со Банкрот Blues Band, која ден денес е Evergreen, се врти по радија за тантиеми. Значи да си знам добро, 400 Hz да бас. Значи, Фала. добро. Мислам Ја прост додавам. пример, значи нема страф, само пратете си ја мислата. Не овака, абе види така, еве на една ствар од темпера не е ни важно. Викаат после тој акорд не може овој акорд, не. Како мислите не може? Зашто не може? Епа така, можда на академија во класична музика, но кај мене во глава е можда другачи. Епа музика секоја грешка направа 3 пати не е грешка. Така, дури Значи, и 2 вика- пати ако е повториш најдобро Вика вика. е смислено. Така е, да. И уото се навикнува За и мене фалш наоѓаш функција на тоа. за мене фалш е за мене. Као продуцент и као музичар е фалш ако почне да не ми звучи. Ако не ми звучи може да е интонативно, перфектно, но ако не ми звучи викам ова не е добро, ова е фалш. А тон кој не е во скала и така. Но ако има своја приказна, има своја поента, Така. ако го слушаме Нема ни грешен кеф, тон. са нема го бараме ние, леле види, фалш пее тој, добро, фала, извини. Ето така, кратки течај о продукција. Мите, фала ти многу Фала што ти и дојде. тебе на поканата, супер се чувствувам. Па Работам, само за интервју човек може да те натера да доеш на кафе. Иначе, види, колку пати се договара? 100 пати се договараме, должен сум и да те носам еден ручек. Договаравме од предходно. Последна Јас сум работа убава појавен работевме многу. заедно и само да кажам дека имам огромна желба и енергија да наставам со ова што го работам, исклучиво пратејќи си ја својата музичка Ја мисла. ќе ти кажам фала што имаш огромна енергија да наставиш со Идемо тоа што да. го работиш. Фала од сите Поздрав до и сите, да се видиме па. обавезно. Голем поздрав.